what? Say cheese. Шопрайш. Кай си мори танче? Еме, еме. Кај си да е работа? Еми пред еден сат. Не те се ти мори? Не, а? Шо мири са вака мори на кромиди, на запршки, а? Ами в куња бе. В куња беше? Да. А мори ти имам сто пати речено за капи се, знаеш дека сум алергичен на кромиди, на такви работи. Ми мири са, за капи се малце. Еми реко прво ручек да ти сторам. Да се најадиш некако ослабнат ми си. Ти цел ден лежиш телевизора и... Реков да те наранам јас. Море, море, Дано, значи мора да ми пренечиш. Еби инвалид сум, стече експус. Фрин кога затворија фрижидер и фрижидер ми падна на нозе, шо сакаш да правам? Гледаш дека сум бе, мора да гледам тоа место. И застане, не ми мрдај цело време, сакам да гледам телевизија. Ај, ај, гледај, сиќ го, зајле. Плата Дано ја? Не, другиот месец велат. Море, платно научи да му падни. Ај, да му падни. Денес на работа. Во трикотажата кај нас зборат колешките за големи обрат некој. Знаеш, кажва едната, кажва другата и јас не знам да се вклучам во муабето. И реков ти цел ден со телевизорот си да те прашам. Тано, некога значи си многу глупа бе човек. Знаеш како, дури ми е страм некога си викам колку може да си глупа. Абе страмота е да не го знаеш то. Ми не знам од кај да знам јас. Знаеш, некојаш ми видео, че си глупа да се сам убијам. Од трети да рипнам долу. Ама како што сум малер, ќе преживеам. Знаеш, што е ова? Знам како не знам. Е, ова е Дајлинско. Е, земи е сега нова телевизијата што гледам јас. Ти почни и гледај што е она. Јас дам да се испосерам. Ај, ќе гледам што е тоа. Големи. Не прицкет, немој да ме на програмата таа. Овде? Ај. Пати е, ајде, гледај. До, ајде, чекам. Ај да видам шо правеле овие. А, еве ги. Ми рече да не гибам. Ау! Ова е големиот брат! Але? Ау! Але шо прата овие под кебе? Леле! Ами за ова ми кажва ја на работа? Види! Леле, срамотилоци биле овие бре. Але срамотилоци, види го, види го. Трча од кревет на кревет, таја, види ја. Дано! А? Абе, Клајна Сијаница не може в газу да си го намотем ницата, да си го избришам. Шо ова? Еми, три месеци нема! Шо нема, мори три месеци? Сијаница! Јас дека денски само серам. Аха. Виде... Але го гледам ова! И, Дано, ово! Срамотилоци! Туку се парпелкат по кревет иле. Се пукат? Аха, од кревет на кревет трчат се потиска овде. Е, уво, за бенди сва? Е, ми, ме бенди са. Е, сакаш да јас и ти да си играме, она, големиот брат? Сакаш да си играме, а? Е, сакам. Хај да поиграме. Сакаш да играме? Слушај, да но сега ќе се качеш горе в спална. Аха. И ќе хлаеш тано кница, зашо јас ја сакам. Знаеш, а, таја бата. Да, ќе се облечиш и чекај ме легни в кревет. На спална чекај ме, ќе дојдам јас до малце да се запнам. Ај да одам, ќе поиграме. Ќе играме. Ај, ќе одам, ај. Ајде, но и закапи се малце, немојте кроми да. Ќе се закапам! Оди, ајде. Ох, бој, Дано, да ти ми имам мозок оварам еден ден да се одморам. Ај, така. Мори, Дано се дотера и ти на човек заличи, мори. Ле-ле-ле-ле, на постела мека ќе легни ме. Сега, е, така. А, дроп, се спосеков со тој бричо и овие чорапиштата. Е, така овде мазна, нагоре не сум бричана, нема време. Аха, сега ќе дојди, кој ќе ме види вова белото, е, колку го сакаше, скокаше по него, да, скокаше. Леле, кој ќе дој големиот брат, кој ќе ме види вака обтегната. Кузнај колка веса на топорен, е. Време го немам видено, од кога се немаме видено, значи, чудо са ќе дој, па кој ќе ме види, вака обтегна за човечо, рапите да не ги види. Е, така, ајде, големи брат, те чекам јас. Големиот брат говори, Дано. Молим! Напушти ја куќата за три минути.